Ученици од основното училиште Малина Попиванова заедно со представници од компанијата за управување со пакување и отпад од пакување Екопак Хит денеска заеднички го одбележаа 22 април светскиот ден на планетата Земја, спроведоа активност за хортикултурно редување на училишниот двор. Екопак Хит активно се вклучи во донирање на средства со чија помош се возможува поуспешно спроведување на акцијата. Екопак Хит од Кочани, следејќи го своето мото, во соработка со екопроект од Кочани и невладината организација Екотим Исток, донира бои, декоративни цвекиња и повеќе материјали за успешно да се реализира денешната акција спроведена од учениците од основните училишта во повеќе општини од источниот регион. За таа цел акцијата се спроведуваше од страна на учениците со преку засадување на цвекиња во стари отпадни гуми и стари отпадни буриња. Со тоа покажавме и докажавме дека отпадот не секогаш мора да заврши на депонија. Основното училиште Малина Попиванова како еко училиште редовно се вклучува во одбележувањето на светскиот ден на планетата Земја. Целта на оваа акција ни е да ги научиме учениците да ја почитуваат и да се грижат за планетата Земја, затоа што немаме друга резервна планета која е во подпостојан притисок од неразумните барања на човекот. Треба да бидеме свесни за последиците од немарната грижа на човекот, како што се климатските промени, оштетување на озонската обивка, загадувањето на почвата, воздухот и водата. Затоа што планетата Земја има доволно за секоја човекова потреба, но не и за неговата алчност. Ваква активност беше организирана и во основното училиште Никола Карев. Денес заедно со учениците ги засадивме овие садници се со цел развивање на хортикултурата кај учениците. Знаеме дека учениците се учат уште од мали и се учат на навики. Целта на одбележувањето на денот на планетата Земја е да се подигне нивото на свесност кај незините жители за зачувување на животната средина, односно да се укаже на загадувањето на воздухот и водата, радиоактивното зрачење и исцрпувањето на ненадомесливите енергенци и слично.